Семејството Димитрови од село Бели конечно ќе го добие и ветениот дом кој се гради со финансиски средства од Општина Кочани. Денеска градоначалникот Ратко Димитровски и председателот на Советот на Општината Јордан Димитров ја посетија куќата на која во моментов се гради кровот. Задоволен од досега сработеното, градоначалникот Димитровски ни изјави. Констатиравме дека работите може би со едно поспоро темпо, меѓутоа сепак си течат во планираниот рок. Очекуваме дека акцијата која што имаме покренато ние како општина, заедно со стопанствениците, заедно со жителите на Бели, заедно со другите кои што се со добра намера Центарот за социјални работи и благородна мисија, дека ова работа ќе биде завршена во планираниот рок, односно дека ќе биде завршена целосно куќата на семејство Димитров. Очекуваме за можен краток период да се затвори конструкцијата, значи да се покрие и да се стават прозорите и вратите, за да може полесно да се работат работите кои што ги попречуваат временските услови. Очекуваме дека до нова година или на пролет најкасно, како се одвиваат работите, дека тие ќе имаат свој дом овде. Сончевото и суво време овозможија интензивно одвивање на работите на изградбата на домот на Димитрови во село Бели. Па добро иде. Сега за сега. Добра. Работа. Сега крово ставаме и што иде поред натаму више. Врати, прозорите и работа. Сега за сега временските услови се добри. Значи ќе издржи времето да не заврне или нешто мраз. За функционалноста што ќе ја пружи куќата на семејството Димитрови од село Бели, еве што велат одговорните од општината. Со текот на градењето направивме увид и согледавме дека некои работи треба да се надополнат како подобрување на стандардот за лицата кои ќе живеат тука. А со помош на други инвеститори го направивме тремот при влезот, кој исто така е околу 14 квадратни метри и терасата на јужниот дел кај што всушност се работи за 8,5 квадратни метри. Направени се технички решенија да може да луѓето кои ќе користат оваа куќа имаат можност на сите места и околу и во дворот да ги користат. Така да југозападната страна се забележува рампа за хендикепирани лица, секако и скалите. Со текот на работењето и техниката, која ќе ги привршиме тие првични груби градежни работи, секако сме со намера да продолжиме во делот на довршувањето на некои работи внатре, во смисол да се доврши преградувањето на просториите и да се постави столаријата, а одма после тоа да продолжиме со монтажа на инсталации во делот на водовод и во делот на електричната инсталација. А ни една од собите не е под 13 квадратни метри. А поединечно, значи ќе ги спомнам, дневниот престој има 18 квадратни метри, предпросторот, бањата и кујната заеднички имаат околу 18 квадратни метри, заедно со тремот терасата се работи за околу 85 квадратни метри под кров. Се работи за 4 члено семејство од село Бели кое досега живееше во куќарка со субстандардни услови, посебно бидејќи има еден член на фамилијата кој е инвалид. Благодарност изразија и останатите членови од семејството до сите донатори кои помагаа во изградбата на семејниот дом.